Најдено е привремено решение за недостигот од специјалист невролог во Општа болница во Кочани. За да се згрижат пациентите од општината и регионот, на помош доаѓаат лекари од Штип. Ваквиот начин на давање услуги на пациентите функционира повеќе од еден месец и засега се покажал како успешен. Иницијативата штипските лекари да доаѓаат кај нас дошла од Министерството за здравство, а со цел да се намали гужвата во болницата во Штип. Двајца невролози одат по два дена во Кочани, во мој термин, за да приближиме, еве, невролошката амбуланта до овие пациенти што гравитираат, нели, према нашата општина, некаде на средина, за да не пациентите да ни доаѓаат во Штип, туку ние да отидеме таму. Годишно по околу 800 до 900 граѓани од источниот дел на Македонија имаат здравствени проблеми од невролошки карактер, а според Трајкова, овој број во последните години има тенденција на зголемување. Поради тоа, со доаѓањето на штипските специјалисти во Кочани, се намалила и гужвата што се прави во нивната матична болница. Се повеќе и повеќе цереброваскуларните болести, кардиоваскуларните болести се на врвот на чести заболувања, ако не и меѓу најчестите. Ако ви кажам дека меѓу 70 и 80 пациенти е месечниот број на хоспитализирани болни на ова одделение, со повремено и можност таа бројка да ја надминеме над 100. За волја на вистината, ниту Штипската болница не може да се пофали со доволен број невролози специјалисти, затоа што во моментот работат само тројца, а очекуваат уште еден да се врати од специјализација. Се планира на доусовршување да се испратат уште еден или двајца лекари, но со оглед на фактот што специјализацијата трае 4 години, не може да се очекува дека во скоро време ќе се задоволат потребите од ваков медицински кадар.